Господи Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj mja grešnago. I Sina i Svetiot Duh. Amin. Ozljubeni во Христа Бога, браќа и сестри, во денешното Свето Евангелие, чиј автор е Светиот апостол и евангелист Лука, се расправа за една значајна тема, имено за последиците од нашиот живот во овој свет, ваков како што го знаем. Дека ништо од тоа што го живееме и ништо од тоа како го живееме не останува без своји последици. Поради што треба добро да внимаваме над себе си. Не толку, браќа, да се бавиме со другите, туку со себе си. Зашто оној што се бави со другите околу себе си, тој се заборава себе си. Или им се наметнува како совршен критериум, кого што сите други треба да го следат. Но другите не се тоа, бидејќи се паднати, грешни, слаби, никакви. А тоа значи дека треба да внимаваме како го употребуваме умот и умните сили, како го употребуваме срцето и силите на срцето човечко, како се служиме со очите, како се служиме со ушите, како се служиме со носот, како се служиме со јазикот, браќа и сестри. Како и на што ги употребуваме рацете и нозете своји. Зашто во денешната евангелска перикопа Христос повторно на апостолите и преку нив нам сите ни прозбори со јазикот на параболата, со јазикот на приказни. И приказката што денес Христос ни ја соопшти е многу сакана. Сите ја знаат како приказна за сиромашниот Лазар. Лазар бил тешко болен од лепра. Целиот се распаѓал во гнојни рани, претворен. Бидејќи немал кров над главата своја, живеел покрај влезните порти на богатиот, чие име не го знаеме. Христос намерно не го соопштува неговото име. И додека богатиот живеел во невидена раскош, облекувајќи се во свила и порфира, и секојдневно уживајќи во гозбени веселија што ги приредувал во своја собствена слава и за свое собствено задоволство. За сето тоа време сиромашниот Лазар стоел крај влезните порти од неговиот раскошен замок и чекал да го нахранат со трошките што паѓале од трпезата на господара, на богати. Во меѓувреме, бидејќи никој од луѓето не сакал ни со око да го погледне и да го помилува, доаѓале кучињата и ги лижеле неговите еруптивни гнојни рани. и така поминувало секој дневије за богатиот и за сиромашниот Лазар. Но се што е од овој свет и се што е во овој свет има рок на траење, некаква граница, некаков крај на делањето и постоењето. И така еден ден Лазар сиромашниот се упокоил во Господа и светите ангели го зеле неговото тело и го однесле и го поставиле во лоното, во недрата на светиот патриарх Авраам. Еднаш потоа умрел и богатиот. И него го погребале онака како што богатите ги погребуваат, во согласност со нивниот дотогашен живот, помпезно и повторно со манифестација на богатство, раскош и моќ. И потоа се случило следново. Богатиот да ги насели пеколните предели, во кои што силно се измачувал, а сиромашниот Лазар во лоното на Авраамова ги уживал благата, благодетите на рајскиот начин на живење во Бога и со Бог. Бидејќи богатиот не можел да ги поднесе ужасните маки во пеколот, кој што ги споредува со јазиците на огнот, што го спржуваат телото на човекот. Јасно е дека сето тоа е чиста символика, бидејќи во светот, во кој што духовното доминира, има мок да го абсорбира и материјалното, да го направи материјалното духовно, без материјата да ги изгуби своите квалитети што Бог и ги задал во денот кога ја создал. И така, браќи и сестри, тој погледнал горе, богатиот погледнал во висините и го здогледал Лазара, како седи целиот исцелен и здрав и целиот облечен во светлина Господња, и посакал да побара од него помош, така што го замолил, ако ништо друго, прстот свој да го натопи во вода и да му го принесе за да го разлади колку толку од жештините на гревот. Но Авраам го соочил со вистината за која што на почетокот од нашава беседа почнавме да зборува. Немој, му рекол, да заборавиш дека ти својата плата ја доби таму каде што живееше до смртта. Додека ти уживаше во благодетите на земното богатство, Лазар, твојот брат, страдаше. Сега улогите ги менуваат. Ти ја добиваш платата за животот што досега го живееше, а Лазар својот. Но не може, затоа ќе повторам, треба да внимаваме како живееме сега, браќа и сестри. Зашто сега и овде се заработува нашиот вечен и несмртен живот, рајот вечен, а тоа е животот наш во Бога, или пеколот, животот вечен, далеко од Бога и без Бога. Сега и овде. А тоа зависи од тоа како умот ни мисли, како срцето ни чувствува, како окото ни гледа, како ухото ни слуша, како носот ни мириса и што се јазикот ни зборува. А потоа и од тоа што рацете и нозете ни делаат. Потоа богатиот го замоли Авраама, таткото на старозаветниот избран народ, ако е можно, да отиде кај него и да го утеши. И гледајте сега, во одговорот на Авраам се соочува со уште еден битен, може би најбитен доказ, но и причина за тоа зошто треба да ги живееме, да живееме во согласно со евангелскиот систем на вредност. Авраам му вели на богатиот: неможно е ниту ти од таму овде да дојдеш, ниту е можно Лазар од овде да дојде кај тебе, бидејќи помеѓу тебе и него, помеѓу нас и вас, постои онтолошка провалија. Провалијата која што со ништо не може да биде премостена. И гледајте, тој вакуум, тој хијатус, таа празнина во животот на еден богоборен човек се ископува уште сега и овде. Потоа, богатиот не престанува да се интересира за можноста, ако веќе самиот тој не може да ги промени состојбите во кои што западнал по своја собствена слобода и определба, почна да размислува како да ги спаси своите 5 браќа, кои што се уште се живи, да не им се случи неговата грешка. И го моли Авраама, ако е можно некој да воскресне, да им се јави и да им каже се за она што нивниот брат сега го живе, ама и за она што сега сиромашниот Лазар го живе. За да се опамета и да не ги снајде истото што и него. И добиваме уште еден трет многу важен одговор од устата на светиот патријарх Авраам. Твоите браќа, му вели, го имаат светото писмо, светите книги, ги имаат пророците. Нив нека ги читаат и нека живеат според нив. А потоа не бој се. Се ќе се случи како што треба. Ама ако отиде некој, вели богатиот, и им го каже сето тоа, може би подобро ќе го разбере. Не. Авраам тоа го негира. Ако имајќи ги законите и пророците, односно светото писмо во рака, не го читаат и не го почитуваат, и да воскресне некој, и да им ја каже сета вистина, нема да биде. Па ние денеска од нашиот агол на гледање, бидејќи сме деца Христови, кој што знаеме за Христос. Сме читале за Христа. Сме ги читале законите и пророците. А тоа значи Стариот и Новиот Завет. Доколку сето тоа го отфрлим како неважно за нашиот живот, чие траење не интересира само онолку колку што се поминува низ времето и просторот на овој свети век. И сето тоа, а тоа е тој пат од гинекологија до градските гробишта, тој пат да се помине во благосостојба, се друго не интересира. Вечноста, за која што сме создадени, не интересира. Вработај ме, дај ми добра плата, наполнет стомак и сите угодности што овој свет без Бога ни ги нуди. Тоа ми треба во моментов, а за друго ниту сакам, ниту можам да размислам. Не сакаме да размислуваме за последиците, за тоа зашто на почетокот од нашава беседа спомнав дека треба живејќи да размислувам. Во тој случај прав е Авраам, оној што не го чита Стариот и Новиот Завет, кој што не ги почитува законите и пророците и не сака во се да му се уподобува на Христа, земајќи во него како единствена и незаобиколна мерка за сите вредности во нашиот живот, ќе стигне таму каде што стигнал богат. И тоа не по нечија вина, туку по собствена вина. Бидејќи никој од таквите, не дај Боже, нито еден од нас да е налик на нив, не сака да се бави со себе си, туку со другите и со грешките на другите сака да ги правда собствените грешки. Господ Христос да ни ја даде умноста, кроткоста, смирението, трпението, љубовта, вистинољубивоста, доброчинството. На светиот праведен и сиромак Христа ради Лазар, а да не спаси од гордоста на богатиот. Амин.